Го следите најновото издание на регионалните вести. Поради намалена издашност на шарските извори од кои Тетово се снабдува со вода за пиење, од денеска се воведуваат редовни дневни и ноќни рестрикции. Целиот град се соочува со рестрикции во водоснабдувањето. Во некои делови на градот вода нема во текот на целиот ден. За одржување на хигиена и пиење, граѓаните купуваат вода, некои пак полнат цистерни и шишиња од јавните чешми извори. Лошо водоснабдувањето, дека Тетово има недостиг со години на вода. За жал, новите каптажи што беа предвидени се направат, се уште 15 години уште не се направени. Па очекаме да дојде водата. Дојде и тогаш вршиме работа. За град тоа е срамота. Под шапка да нема вода. Од јавното комунално предпријатие Тетово велат дека поради сушното време, издашноста на шарските извори е енормно намалена. За да се ублажи состојбата со водоснабдувањето, активирани се и бунарите. Моменталната издашност од изворите планински е 230 литри во секунда, а таа количина се надополнува од активираните вклучените подземни бунари на подрачјето на градот. И тука може да се смета од 40 до 50 литри како дополнителна количина на вода за пиење, меѓутоа и таа количина не е доволна. А надежта се гледа, ја очекуваме со промена на оваа хидролошка состојба, намалување на овие енормно високи температури појавени за овој период. Режимот на воведување на рестрикции во водоснабдувањето ќе се одвива двократно во текот на 24 часа. Ќе има дневна рестрикција во поплодневните часови од 17 до 19:30 часот и ноќна рестрикција од 1:30 после полноќ до 4:30 наутро. Дополнителен проблем според ЈКП Тетово е нерационалното користење на водата од граѓаните, кои јавно во анкета признаваат дека водата на место за пиење ја користат за поливање на бавчи, разладување и миење на улици. Ама што ако користимо неправилно, тоа е сасвим друго. Вадимо бавче, пуштамо доле цвеќиња едно друго. Се пушта безцелно од горна чашија по пут со цревата, може да се иде на лице место да се види. Мислим дека не се превземени мерки да се санкционираат тие појави. Досега за нерационално користење на водата не е казнет ниту еден граѓанин. Од општина Тетово уверува дека до крајот на годинава целосно ќе биде изграден новиот градски водовод, со кој градот ќе добие дополнителни 200 литри вода во секунда и конечно, според локалните власти, ќе се реши деценискиот проблем со водоснабдувањето. Македонија е зафатена од многу топол воздушен бран, невообичаен за овој период од годината. Полошкиот регион од вчера е во жолта алертна фаза, со дневна температура до 37 степен. Многу топол воздушен бран, невообичаен за овој период од годината, од вчера ја зафати Македонија. Денес делови од земјава се во портокалова фаза со дневни температури од 38 степени, а Полошкиот регион е во жолта алертна фаза со дневна температура до 37 степени. Метеоролозите појаснуваат дека моменталните температури се за 5 степени повисоки од просечните за овој период од годината. Високите температури ќе се задржат до сабота, кога ќе го достигна својот максимум и кога поголемиот дел од територијата на земјава ќе биде во портокалова фаза. Промена на времето се очекува во недела попладне, кога ќе има појава на локален дожд, засилен ветер и пад на температурите, кои веќе во понеделник ќе бидат за околу 6 степени пониски од сегашните. Министерството за здравство препорачува додека трае топлотниот бран во периодот од 10 до 17 часот, граѓаните да избегнуваат напорни физички активности, вклучувајќи и спорт и рекреативни активности. При неопходен престој на отворен простор да се прават почести одмори под сенка и да се избегнува директен престој на сонце, да се носи светла и лесна облека, при директна изложеност на сонце заштитни очила и капа. Хроничните болни, посебно тие со срцеви, невролошки и белодробни болести, потребно е да бидат посебно дисциплинирани во однос на овие препораки и редовно да ја земаат својата терапија. За сите промени во здравствената состојба задолжително да го консултираат матичниот лекар. Понатаму Министерството за здравство апелира до граѓаните да внесуваат многу течности и да избегнуваат мрсна и висококалорична храна, како и храна која содржи поголемо количество шеќер, да избегнуваат производи кои термички не се обработени, како мајонези и разни кремови, во насока на превенирање на труење
снабдување со храна при овие високи температури на воздухот, се препорачува веднаш да се конзумира подготвената храна или истата да се стави во фрижидер и да се потроши најбрзо што може. Пред употреба задолжително да се мијат земјоделските и градинарските производи. Доколку граѓаните почувствуваат зашеметеност, слабост, вознемиреност или имаат интензивна жет и главоболка, да побараат лекарска помош. За само неколку месеци општина Егуновце вложила над 2 милиони евра за проекти кои го подобруваат животот на жителите од оваа општина. Голем дел од нив се завршени, некои се во тек, а за други се обезбедени финансиски средства. Со тоа, не само што е сработено ветеното од изворната програма, туку реализирани се и нови десеттици проекти. За сработеното денес на пресконференција зборуваше градоначалникот Тони Коцески. Во тек е поставување на парно грејање во основното училиште Шемшово, проект кој го реализираме заедно со Министерството за образование и наука во вредност од 60.000 евра. Замена на постоечки покрив со нов во основно училиште Симче Настовски Вратница, исто така проект со МОН во вредност од 50.000 евра. Извршено е поплушување на училишниот двор на подрачното училиште Јанчиште во вредност од 3.500 евра. Во завршна фаза е изградба на детска градинка во Егуновце, проект што го реализираме заедно со Министерството за труд и социјала во вредност од 58.000 евра. Извршено е поставување на термоизолацијска фасада на објектот од детска градинка во Егуновце, средства од буџетот на општина Егуновце во вредност од 6.000 евра. Во тек е јавна набавка за набавка на опрема за детската градинка во Егуновце во вредност од 19.000 евра. Обезбедена е центрифугална пумпа за вода за пиење со командна табла и сонди, водоводни цевки, кабел за напојување на електрична енергија во должина од 400 метри во село Орашје. Проектот е завршен во вредност од 6.000 евра од буџетот на општина Егуновце. Во тек е изработка на подземен катастар за постоечка водоводна мрежа во должина од 50,5 километри. Извршен е ископ на 2 бунари и обезбедени материјали за изградба на водовод во село Жилше во вредност од 50.000 евра. Проектот е во тек, средства од буџетот на општина Егуновце. Во тек е изградба на колектор за зафаќање и одведување на фекални води согласно анекс проектот кон основен проект колектор Шемшово Сиричино заедно со Министерството за животна средина во вредност од 45.000 евра. Завршена е тендерската документација и наскоро очекуваме почеток на изградба на фекална канализација во Егуновце во вредност од 420.000 евра. Одобрени се средства за изградба на фекална канализација во село Сиричино, јавната набавка ја спремаме, средствата се од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделието и руралниот развој во вредност од 325.000 евра. Поставен е асфалт во Ратаe во должина од 1,4 км, патот кој е пуштен во употреба во вредност од 75.000 евра. Извршено е поплушување, односно ќе се изврши поплушување со бекатон плочки од село Туденце до рано христијанското светилиште Свети Ѓорѓе Победоносец во должина од 900 метри, обезбедени средства од наша страна во вредност од 70.000 евра. Обезбедени бекатон плочки во село Вратница, изграден е нов локален пат во вредност од 5.000 евра. Во Копанце завршена е јавната набавка и во наредните денови ќе се врши асфалтирање на локален пат во должина од 686 метри во вредност од 32.000 евра. Изградена е улица со бекатон плочки во Горно Орашје во вредност од 5.000 евра. Изградена е улица со бекатон плочки во Туденце во вредност од 5.000 евра. Во тек е крпење на ударните дупки на регионалниот пат Железно Шемшово-Лешово, средства од Агенцијата за државни патишта во вредност од 75.000 евра. Обезбедени се финансиски средства за кои наскоро ќе распишеме јавна набавка за реконструкција на општински пат село Подбреѓе, село Копанце со крак до училиштето во село Ротинце во должина од 4,2 км во вредност од 236.000 евра. Обезбедени се финансиски средства и наскоро ќе распишеме јавна набавка за реконструкција на пат од R1203 до село Рогашево во должина од 1,4 км, обезбедени средства во вредност од 70.000 евра. Во завршна фаза е реконструкцијата на мостот во село Сиричино,
средства обезбедени од јавното предпријатие за државни патишта во вредност од 180.000 евра. Во тек се јавни набавки обезбедени средства за изградба на спортско игралиште во Јажинце, средства од УСАИД во вредност од 18.000 евра. Ќе се изврши реконструкција на трибини, средства од УСАИД во основното училиште во Вратница во вредност од 3.000 евра. Ќе се изврши реконструкција на подни подлоги, подни подлоги за 2 училници во населено место Орашје, средства од УСАИД во вредност од 4.000 евра. Во завршна фаза е изградбата на полицијската станица во Егуновци, средства обезбедени од Министерството за внатрешни работи. Во тек е акцијата за чистење на речни корита на река Вардар и река Бистрица. Обезбедени се 12 тони нафта од владата на Република Македонија и во тека јавна набавка и акцијата наскоро ќе започне за овој проект. Изработен е општ акт за населено место Јаншиште, а во многу населени места изработката на општи акти е во тек. Исто така, во текот на летниот период, за 2 август беше организирана меѓународна трка Шарпланински Sky Race маратон 2015 година во село Старо село. Или, за ваша информација, сите проекти кои ги набројав, се во вредност некаде над 2 милиони евра инвестиции, капитални инвестиции, инфраструктурни проекти, што општина Егуновци ќе треба да ги реализира во наредните неколку месеца. Со овие проекти би сакал да ги информирам граѓаните на општина Егуновци дека тоа што од моја страна беше ветено во локалните избори во 2013 година е целосно реализирано со нови десетици проекти што не беа во програмата за градоначалник за општина Егуновци. Останува уште проектот за реализација на спортската сала, училишната спортска сала во основното училиште Александар Залковски и очекувам да се согласно програмата на Министерството за образование наскоро и камен темелник да поставиме и во 2016 година да почнеме со градба и на овој проект. И се разбира, иако многу работи немаме ветено, секогаш ќе работиме во интерес на граѓаните на општина Егуновци и сите оние проекти кои ќе видиме дека се неопходни за подобар живот за секој наш граѓанин во секој населено место. Предадена во употреба училишна спортска сала во основното училиште Прпарими во Тетовска Голема Речица. Објектот е еден од 145 спортски училишни сали, кои се предвидени во владиниот проект за подобрување на условите во училиштата. 700 ученици од основното училиште Прпарими во Тетовска Голема Речица од денес ќе можат да ја користат новата спортска сала. Објектот е еден од 145 спортски училишни сали кои се предвидени во владиниот проект за подобрување на условите во училиштата. И со салата во ДОТ е 8-мата поред, меѓутоа ние ќе продолжиме и понатаму затоа што во тек е изградба и на спортската сала во село Желино. Најверојатно до крајот на годинава ќе почнеме уште една спортска сала во општина Поговиње. Пред неколку дена почнавме и спортска сала во село Граде. Како и останатите сали од проектот, во објектот ќе може да се играат десетина спортови. Но секоја сала е една голема можност за сите овие ученици за да можат да ја користат и нормално и другите граѓани заинтересирани за спортот. Салата има и 400 седишта со вкупна површина од 1300 метри квадратни. Во полицијата пријавено семејно насилство на 19 годишен син врз својата мајка. Расправијата меѓу нив кулминирала пошто тој испукал неколку куршуми од гасен пиштол. Регистриран случај на семејно насилство во Тетовско Джепчиште. 19 годишен син во семејната куќа започнал меѓусебна расправија со неговата 51 годишна мајка, пошто расправијата набрзо кулминирала, а синот влегол во својата соба и потоа заканувајќи се на мајка му, од балконот на куќата со гасен пиштол испукал неколку куршуми. По пријавувањето на случајот на местото испратени се полициски службеници и извршен е увид. Пронајден е и со потврда е одземен гасен пиштол Екол Ф. Пронајдени се исто така и 5 празни чаури, 3 на првиот кат од куќата и 2 на балконот, како и една која се уште била во цевката од пиштолот. Сето пронајдено е фотодокументирано и ќе се вештачи, додека 19 годишникот е лишен од слобода. Разговарано е со него, а потоа е пуштен и ќе се соочи со соодветен поднесок, информираат од СВР Тетово.
22 годишен гостиварец пак вчера пријавил дека околу 13 часот и 30 минути, додека пешки се движел по улицата Иво Лула Рибар во Гостивар, без повод и причина бил нападнат од 3 непознати лица. Едното од нив со метален боксирач го удрило во задниот дел од главата и му нанело видливи повреди. По нападот потоа се вклучили и другите 2 лица, удирајќи го со тупаници по главата и телото, од што добил повреди на левата рака. За кусо време напаѓачите избегале, а повредениот се обратил за лекарска помош во Гостиварската болница. Во меѓувреме во полициската станица Гостивар повикан е 21 годишник од Гостивар, кој се сомничи дека непосредно учествувал во нападот, информираат од тетовската полиција. Пожар избувнал во куќа во Тетовско Ларце, причината материјална штета од околу 10.000 евра. Вчера попладне околу 17 часот од засега непознати причини избувнал пожар во куќата на 47 годишник во Тетовското село Ларце. Пламените јазици најпрво зафатиле дрвената конструкција од покривот на куќата, кој бил покриен со черамиди, а набрзо потоа се прошириле и во двете соби и ходникот на приземјето, кои целосно изгореле, како и комплетната покуќнина во нив. Во пожарот за среќа нема повредени лица, а со интервенција на тетовските пожарникари, огнот по известно време бил локализиран. Вкупната материјална штета според проценките на собственикот на куќата изнесува околу 600.000 денари. Денеска екипа на СВР Тетово извршила увид на опожарениот објект, кој е фотодокументиран, и се работи на расветлување на причините и се друго поврзано со вчерашниот пожар, информираат од тетовската полиција. Над 100 дабови стебла пресекле непознати сторители од парцела во собственост на жител на Србиново. Причината материјална штета која се проценува на 120.000 денари. 51 од Србиново вчера пријавил дека во текот на јули и август годинава засега непознати сторители во атарот на ова село на парцела во негова собственост без потребни документи од надлежни институции пресекле 110 дабови стебла, 35 метри кубни, причинувајќи му вкупна материјална штета која се проценува на 120.000 денари. Покрај тоа утврдено е дека на соседна парцела биле пресечени уште 120 дабови стебла, 20 метри кубни. Извршен е комплетен увид на кој присуствувале и представници од шумска полиција и се расветлува кој зошто ги пресекол стеблата, пошто против сторителите ќе се изготви соодветен поднесок. Огласи за закуп на земјоделско земјиште до и над 3 хектари објави ресорното министерство. Земјиште ќе може да се закупува и во Тетово. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објави 2 јавни повика за давање во закуп на земјоделско земјиште во државна собственост до и над 3 хектари. Повиците се однесуваат за повеќе региони и тоа Тетово, Берово, Битола, Валандово, Велес, Виница, Гевгелија, Гостивар, Дебар, Делчево, Демирхисар, Кавадарци, Кичево, Кочани, Крива Паланка, Кратово, Крушево, Куманово, Македонски Брод, Неготино, Охрид, Свети Николе, Струга, Струмица, Прилеп, Пробишти, Прадовиш, Ресен, Штип, Карпош, Кисела вода, Газибаба и Чаер. Максималната површина за која може да аплицира еден понудувач е 3 хектари, доколку предмет на понудата е земјоделско земјиште на кое се подигнати долгогодишни насади, истите треба да се со старост најмалку од 3 години. Закупот е во трајање од 15 до 70 години во зависност од активноста и од земјоделската култура која ќе се одгледува, информира Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Право на учество имаа физички лица и домашни и странски правни лица. Физичките лица треба да се регистрирани вршители на земјоделска дејност или запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства или да се трговец поединец на кој земјоделското производство или преработка на примарни земјоделски производи да им е претежна дејност. Изборот на најповолен понудувач ќе се врши врз основа на оддалеченоста на местото на живење, понудената годишна закупнина по хектар и правниот статус на понудувачот. Најнискиот износ на годишна закупнина по хектар кој може да се понуди е во износ на просечна годишна закупнина во регионот за давање на земјоделско земјиште во државна собственост под закуп, постигната во последните 3 години. За огласот за површини над 3 хектари покрај другите документи понудувачите треба да достават геодетски елаборат и банкарска гаранција за учество во постапката. Понудите треба да се достават во рок од 30 денови од денот на објавувањето на јавниот повик во дневните весници. Дополнителни информации понудувачите може да добијат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство или на веб страницата на Министерството www.mzsv.gov.mk.
Најмладата актерска екипа од Гостивар ја подготвува представата Царот Лав, детска бајка во режија на Ѓорѓи Нешковски. Премиерата ќе се случи за околу 2 недели. Најмладите членови на театарската група од Центарот за култура Аснон во Гостивар подготвуваат нова драмска представа. Станува збор за представата Царот Лав, детска бајка по драматизација и режија на Ѓорѓи Нешковски. Младите актери периодов секојдневно се на сцената и со голема посветеност работат на своите улоги. Пред публиката ќе донесат поучна приказна, шаренило од ликови и многу смеење. Верувате, вие многу сте ми драги и затоа нема да се слушам со ладиц. Значи, од дебелина од ушот ме пати не можам да видам канале ќе сочи. Тој не сака да биде дебел. Тој не сака да биде дебел? Заре не можно? Зошто како? Во оваа представа се работи за еден цар кој не зборува, туку има лавовска рика или постојано рика. И тој цар е во потрака по свој лек за човечки глас. И во таа потрага тој има многу интересни авантури. Во тие авантури се среќава со многу забавни ликови, кои, например, некои од нив се пчеличките, црничките, желбаш, сестричките, змеот, царицата, двајцата забавувачи, духот и многу други ликови. И на крајот тој цар ќе си ја најде својата среќа. Актерската екипа брои 20 на члена на возраст од 5 до 12 години. За поголемиот дел од нив, ова не е прво актерско искуство и зад себе имаат по неколку улоги. Да се биде дел од драмска представа е интересно и возбудливо, велат децата. Во оваа представа јас го имам ликот цар, што тоа значи дека во таа представа јас сум исплашен, збунет, се среќавам во многу разни случаи. Како што кажа мојата пријателка, уште од летото почнавме и се уште ги усовршуваме нашите улоги. Во секоја сцена треба да имам различни мисли, различен однос и различна емоција. Јас се гордам со тоа што го постигнав и се надевам дека нашата представа ќе биде една од најпрекрасните и дека ќе биде запаметена. Во меѓувреме и поголемите членови на театарската група од Гостиварскиот центар за култура подготвуваат представа. Тие во ноември на сцената ќе изведат добро познатата Пипи долгиот чорап. Премиерата на представата Царот Лав пак ќе се случи за околу 2 недели. Се си има свој крај, па така и приказната за Царот Лав. А како и во секоја приказна со сечен крај, свадбата траеше 3 дни и беше највесела, најзабавна, најозбудлива, најгорена, најбогата, најсвечена, најрасошна. Да, токму ваква беше свадбата на Сончев цвет и Царот Нај, а се надевам дека и нашата представа беше иста таква. Грчката крајбрежна стража соопшти дека спасила стотици мигранти и бегалци, додека се обидувале со чамци да стигнат до грчките острови од турскиот брег. Грчките власти од вчера до денеска собрале 751 лице во инциденти во близина на неколку грчки острови. Во овие бројки не се вклучени стотиците други мигранти кои стигнуваат до бреговите на островите. До сега само оваа година во Грција пристигнале повеќе од 200.000 бегалци и мигранти кои бегаат од војната и сиромаштијата на Блискиот Исток, во Африка и делови од Азија. Мигрантите денеска ја преплавија главната железничка станица во Будимпешта Келети, откако унгарската полиција ја прекина блокадата и ги пушти да влезат во станицата. Сепак соопштено е дека нема да има возови кон Западна Европа поради безбедносни причини. Полицијата деновиве ја блокираше станицата и им забране влез на мигрантите иако имаа купени билети за Австрија и Германија. Полицијата не соопшти зошто ја отвори станицата.
Унгарскиот премиер Виктор Орбан изјави дека луѓето во Европа се полни со страв, бидејќи нивните лидери не се способни да го контролираат невидениот наплив на мигранти. Зборувајќи денеска по разговорите со председателот на Европскиот парламент Мартин Шулц во Брисел, Орбан ја опиша кризата со бегалците како германски проблем, а не европски. Коментарите доаѓаат откако најмалку 2000 мигранти се заглавени во Будимпешта од 1 септември, откако им беше забрането да влегуваат во возовите на главната железничка станица. Во Пекинг се одржа огромна воена парада по повод победата врз Јапонија во Втората светска војна. Парадата се одржа на главниот плоштад Тиенанмен, а неја ја следеа кинескиот председател Си Џинпинг и повеќе странски државници. Кинеската војска на народното ослободување во моментов има околу 2,3 милиони припадници. Кинескиот председател е решен да ги модернизира воените сили, односно да ги намали трошоците за класичната копнена армија, а повеќе да вложува во морнарицата и воздухопловството, кои бараат помалку војници, но потребни се и подобри подготовки за нивните задачи. Во парадата по повод 70 годишнината од капитулацијата на Јапонија во Втората светска војна, на плоштадот во Пекинг марширале околу 12.000 војници, продефилирале над стотици борбени возила и пролетале околу 200 воени летала. Денес имавме претежно сончево и топло време. Утринските температури се движе од 10 до 21, а дневните од 27 до 36 степени. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност. Утринските температури ќе се движат од 11 до 20, а дневните од 25 до 35 степени. Временската прогноза е последната информација за овие регионални вести. Пријатна!